Бугарија стави вето на македонските преговори. Германија порача дека сега не е време за првата меѓувладина конференција со ЕУ. По 8-часовната дебата на министрите за надворешни работи, германскиот министер за Европа Михаел Рот, кој денеска и председаваше со Советот за обшти работи на ЕУ, изјави дека преговарачката рамка за Македонија не е усвоена. Рот се надева на компромис до крајот на годината, но ако продолжат билатералните конфликти, македонските преговори со ЕУ нема да започнат набрзо. Ние сакаме да го исчистиме патот колку што е можно. Сега чувствуваме дека не е време, доколку имате билатерални конфликти кои не може да се решат во наредните неколку недели. Сега не е време за почеток на првата меѓувладена конференција. Сакаме да испратиме вистински сигнал кој западниот Балкан, Македонија и Албанија, тие направија многу, постигнаа многу, но тоа е долг пат кој почнува со преговори. Бугарското вето за Македонија дојде директно од шефицата на бугарската дипломатија Захариева. Според неа, преговарачката рамка на Европската комисија не ги одразува бугарските барања, а за Македонија нема место во ЕУ семејството ако не се исполнат условите базирани на рамковната позиција на бугарскиот парламент. Ние имаме три основни услови. Придржување кон формулацијата за јазикот од 1999 година, потврдена и со договорот за пријателство и добрососедство, утврдување план за спроведување на договорот од 2017 година и многу јасен и прецизен текст дека нема да имат претензии за македонското малцинство во Бугарија. Овие услови се уште не се вклучени во преговарачката рамка. Захариева веднаш по видеоконференцијата на министрите за европски прашања и надворешни работи имаше брифинг со бугарските новинари и ги извести дека официјална Софија го блокираше македонскиот пат кон ЕУ. Во исто време таа ги поддржа преговорите на Албанија со Унијата, со образложение дека земјата ги исполнила повеќето услови поставени во март.